Откако во средата насилници тешко го претепаа легендарниот македонски алпинист, 67-годишниот Јован Поповски, во текот на вчерашниот ден беше претепан уште еден постар човек. Според информациите кои кружат во јавноста, лицето ТГ присуствувал на граѓанскиот протест пред Државната изборна комисија и се враќал кон сопствениот дом, при што бил нападнат од симпатизери на СДСМ. Од МВР за ТВ Нова велат дека според пријавителот, ТГ, нападот бил од неколку лица, кои со удари од безбол палка му нанеле повреди во пределот на главата и рацете, додека се движел кон катастарот во близина на основното училиште Војна Чернодрински. Повеќе лица позади паркираните возила со трчање му се доближиле, го нападнале и заминале во непознат правец. Од Министерството за внатрешни работи информираа дека работат на расчистување на случајот и во пронаоѓање на сторителите. По вчерашниот напад стигна реакција од страна на ВМРО-ДПМНЕ, во која најостро го осудува физичкото насилство во последниве три дена, зад кое многу веројатно дека стојат политички мотиви. Го повикуваме Министерството за внатрешни работи итно да ги открие сторителите и нарачателите на ваквото физичко насилство и да ги изнесе пред лицето на правдата. Непостапувањето или ненавременото постапување од страна на државните институции ќе создаде атмосфера овие криминални дејствија на поединци да ги решава улицата и самите граѓани. Полицијата интензивно работи и на идентификување и пронаоѓање на напаѓачите, кои пред три дена брутално го претепаа легендарниот македонски алпинист, 67-годишниот Јован Поповски. Според последните информации на МВР, отежната е истрагата, бидејќи нападнатото лице е сѐ уште хоспитализирано и се чека да му се подобри здравствената состојба, за да може да помогне во истрагата за пронаоѓање на напаѓачите.